Зборуваме за многу убав настан. Јас кога на лице место сме еве сега во American College, но тука се повикани сите оние студенти кои што, не знам, јас само сакав да кажам дека можеби во наше време требаше да имаме две вакви прекрасни, па можеки имавме и ние студентска музичка пролет, но како и да е, ова е петто издание. Ова 2022 година е петто издание, а овде во 12:30 има еден прекрасен концерт. Затоа студенти останете заедно со нас да видиме што се досега се случуваше во рамките на студентската музичка пролет. Професор доктор Мира Бекер, ви благодарам за присуството овде. Здраво и здраво за професор доктор Ива Јановска. Тоа се две дами, две професорки кои што видоа како нешто се прави во светот, нели, или не требаше да видиме, некако знаеме дека нешто треба да им понудиме на студентите, па тие да изберат сами што е она што ќе ги заинтригира. Од 11 април па се до 28 април, ајде само кусо, Ивана, дали може да ни кажете што се случуваше до сега? Минатата недела имавме, практично беше отворањето на студентска музичка пролет. На 13 април беше предавањето на професор доктор Сонја Здравковска-Джепаровска за танцовите мотиви во македонскиот фреско живопис, а потоа во средата беше предавањето на доктор Хајди Харт од 68 институтот во Копенхаген, која што е и професорка и кураторка, изборуваше практично еден вовед даде во екомузикологијата и екохуманистиката. Со настани продолжуваме и ова и следната седмица. Супер, да. Професор доктор Мира Бекер, вие ќе ни кажете што ќе се случува денеска овде во 12:30? Да, од една страна ли велиме студентска музичка пролет и го почна најладните денови во април, но сепак јас и Ивана решивме оваа година да одиме хибридно, бидејќи претходните изданија беа онлайн, а нели идејата е да заживеат кампусите, да заживее уметноста, највеќе музиката и сите тие интердисциплинарни истражувања, како музиката е во фокусот на другите научници. И бидејќи рековме ајде ќе биде хибридно, значи денеска ќе имаме концерт во живо на Мухамед Ибраими, попознат како Муки, многу талентиран музичар, кој што во 12:30 часот тука ќе има свој настап, тука во American College. А вечер пак имаме онлайн предавање со една, според мене, најталентирана балерина, Ивана Коцевска, која што ќе зборува како настанува едно танцово дело. Така што малку да ја доближи таа балетска и помодерна танцова уметност на студентите. Супер. Кажете ми само како беше во ваше време, кога вие бевте студент? Дали може би имаше ваква некоја пролет музичка за студентите? Па не, ама имаше активност, имаше клубови, нели, како читачки клуб, филм клуб во таа насока, но ретко сме можеле да видиме и кои се талентите на студентите. Еве тоа јас и Ивана организираме секогаш или ги затвараме овие изданија со нешто што се вика студентска трибина. Не е тоа само дискусија, тука е всушност представување кате и драги гледачи на талентите на студентите. Значи не сме ни свесни колку добро знаат да свират, да пеат, да танцуваат, а бидејќи двете сме од областа на хуманистичките науки, им даваме и можност да ги представат, да речеме, своите прозни поетски дела, преводите што ги правеле на некои значајни дела, бидејќи тоа што го студираат многу убаво, нели, да не го покажат само на час за испит, туку и да покажат што прават во слободно време, а сепак им е некако поврзано со професијата. И навистина ни е важно да видиме колку ја негуваат и уметноста и музиката во тие воншколски активности. Ги повикуваме сите, не се наоѓаме овде во American College токму заради тоа што денеска тука во 12:30 има еден прекрасен концерт, веројатно овој амфитеатар ќе биде мал, но како и да е, може да се отворат вратите, па сите ние можеби од надвор да слушнеме што е она со Муки што ќе ни го покаже и прикаже. Сите студенти, значи УКИМ, сите, така? Да, информирани се фактички во ова сме. Јас како представник на Свети Кирил и Методи, поточно, нели, филолошкиот факултет Блаже Конески, а Ивана како представник на УАКС. И така, тоа беше идејата некако прво овие два универзитети да ги споиме, па да одиме и понатаму. Секој е добре дојден да се стварно приклучи на овој проект, затоа што мислиме дека треба да заживеат малку кампусиве, не да бидат како работници, студентите доаѓа, слуша часови и бега побрзо дома, да.
Да. Ивана, задоволни сте од она како траја, како изгледаат 4 години претходни? Да, навистина сме задоволни. Морам да кажам дека во еден период нели не фати пандемијата, па двете претходни изданија беа онлайн. Меѓутоа и покрај тоа беа навистина успешни и голем интерес има од студентите, ги посетуваат настаните, се интересираат. Потоа претходните 2 години беа практично во живо. Имавме голем број на рецитали, концерти, дури јас баш се замислував кога би ги набројала, навистина се многу. Потоа имавме гости предавања од странство, од домашни интердисциплинарни истражувачи и професори и голем број студенти практично ги се вмрежија, се запознаа меѓу себе од различни дисциплини, од различни факултети и универзитети и потоа си помагаат да прават своји проекти и да истражуваат понатаму интердисциплинарно. Така што навистина сме задоволни. Така е, супер. А како тргна се? Некако беше во некаде Франција, чи нам беше така? Каква е можноста како некој кој што отишол таму, нели да види како изгледа сето тоа, нели да се дообразува, веројатно, не знам ни зошто сте биле таму, но не и се не ни тоа е во моментов помалку важно. Поважно е дека Цесарија Вора сте можеле да ја слушате, а сте биле дел само од една пролет. Така е. Јас магистерските и докторските студии ги завршив во Франција на Универзитетот Монпелје и таму имаше еден настан, тоа траеше во текот на целата година, се викаше Музички четврток и инспирацијата практично потекнува од таму. Тоа беше еден амфитеатар ослободен само за концерти и секој четврток од 12 се знаеше каде се оди, дали си има предавање или не беше важно, одиме таму. И тоа навистина придонесе за еден квалитетен студентски живот. Концертите беа бесплатни, имаше афирмирани и неафирмирани уметници, огромна програма и навистина со тоа се прави навика. Значи се создава навика кај младите луѓе да ја сакаат културата и да ги посетуваат настани од културата. И потоа таа идеја некако се поврзавме со професорката Мира Бекер, ние се знаеме од порано и го изработивме концептот за студентска музичка пролет и почнавме вака ентузијастички и еве истеравме 5 години. Како беше Цесарија Вора, какви сеќавања се? Одлични. Ние и тука имавме можност да ја гледаме во Скопје. Навистина тоа се прекрасни концерти, тие не траеа премногу долго, околу 45 минути до 1 час, меѓутоа навистина задоволството беше огромно. Да. Професорке, што можеме да најавиме за следните денови до 28? Имате нешто во вашиот дел што би можеле да ни помогне со датумите, меѓутоа за денеска кажавме, утре го имаме Мари Глендемири, тоа е интересно да се види спојот на филозофијата, музиката и политиката, бидејќи интересен спој. Да, фактички ќе зборува многу за таа атоналност, за анархичноста, за автономија, духот музика во да речеме општествен реалитет. Нели малку пофилозофски, но како што рековме, комбинацијата ни е забава и наука. Сепак доаѓаме од таква средина да видиме како може на музиката и научно да и се пристапи. Потоа следен е Гарота Витијан или со датумите само да во среда ќе биде Ема Попивода со настан, со предавање и еден перформанс. Потоа на 27 ќе биде студентската дебата со Дарота Витијан за музичкиот менеджмент, и гостинско предавање, едно мал разговор за македонската рок музичка сцена од професор Маријан Бојаджиев, а на 28 април ќе биде практично затворањето со студентската трибина. И професорката, да. Што очекуваме или може ли да ни кажете во овие 4 години, па и кога беше онлайн или овие 2 години заради пандемијата, што е она што младите најмногу ги интригира? Што е она во кое што тие се впуштаат најлесно? Кој им е најубавиот терен за пливање? Леле, ова е многу интересно. Јас и Ивана секогаш кога тргнуваме, велиме дајте да ги запознаеме со жанри кои што не им се познати. Бидејќи искрено не се кира некоја доминација на некој турбофолк, на некоја музика што е многу далеко од класичната музика. Еве, можеби да кажеме, дури инсистираме на нешто што нив не им е многу драго, но ни е важно да го запознаат. Се сеќавам кога беше тука Весна Илковска-Гиновска и кој им зборуваше како настанува едно оперско дело, меѓутоа рече јас го обожавам Здравко Чолич и на тоа сум растена. И сега верувам тој спој ми е многу важен, да сватат нели каква е историјата на музиката, да ги запознаат тие да речеме важни
да речеме аспекти, но и луѓе, затоа што не знам, порано можеби во училиштата повеќе не носеа наите балетски, оперски настани, но сега тоа не се случува, не знам од кои причини. И сепак најинтересно им е на студентите, како што кажа Ивана, и вмрежувањето, а и да видат како може да истражуваат, да не биде нели само лингвистика, само книжевност, туку како може во едно дело да ги увидат и музички мотиви или да видат што прави главниот лик. Значи малку таа аналитичка способност и пак тие тоа што го кажуваме не критичко размислување највеќе за поврзувањето, а искрено и да ги мотивираме да работат еве дипломски трудови, а и да работат нешто повеќе во смисла да творат поезија, проза, и да преведуваат. Еве имаме, значи, ние сме многу горди, Андреја ни била гостинка, Андреја е сега на Евровизија. Потоа, еве имавме една студентка, моја, која што сега ја доби наградата за млади автори и ќе има промоција во Мај Марија. Значи, од една искра, ако ја негуваш, не знаеш, како викаат, sky is the limit и оди во сите насоки. Да. Ви благодарам, професорки, и за ова што бескрено, јас сум ви благодарна што би сакала сега да сум во улога на студента, ама тоа во некои други животи, да. Може да уживаат сите оние кои што се студенти, ги покануваме уште еднаш 12:30 American College има прекрасен концерт. Кој, Ивана? Денеска во 12:30 во Амфитеатар 1 ќе има концерт Мухамед Ибраими и со задоволство ве очекуваме, повелете.